Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ е домаќин на семинарот на Заедницата на млади европски демократи, кој од 7 до 10 април ќе се одржува во Скопје и на едно место ги собира идните млади лидери од Европа. Темата на семинарот е Дигитална Европа, младински политики за просперитет. The Youth FO. Унијата на млади сили е член на ДЕМИК и нашиот план и цел е да биде активен член кој ќе помогне во обликувањето на Европа. На семинарот имаме одлична можност да разговараме на многу значајни теми. Сакам да знаете дека сте во Македонија во еден многу значаен период. Бидејќи вчера беше 25-тиот роден ден на нашата организација, ни претстојат избори на 5 јуни и ќе имате можност да видите што УМС секојдневно работи. Претседателот на Заедницата на млади европски демократи, Хавиер Хуртадо Мира, порача дека УМС има целата поддршка од ДЕМИК, како и дека престојната победа на изборите ќе биде и нивна победа, бидејќи е сигурен во позитивниот исход на истите. But it's true. Она што се случува во Македонија се има случено и со други држави во Европа, каде владата ја има целосната поддршка од народот и наеднаш некоја чудна сила се појавува и почнува да ја дестабилизира државата и бара техничка влада, големи коалиции. И не е лесно, особено кога имате влада во Македонија која прави многу позитивни работи за економијата и им дава шанса на младите. Македонија е одличен пример како државата може да даде многу добри прилики за младите. Семинарот е поддржан од Фондацијата Конрад Аденауер, како и од Вилфред Мартин Центарот за европски студии. За време на овој семинар, претставниците на подмладоците на едни од најсилните партии во Европа ќе имаат можност да бидат запознаени со потенцијалите на Македонија, како и начинот на кој се соочува и ги решава проблемите на младите. Ќе се зборува и за актуелни теми поврзани со нив и нивната иднина.